Самота и недела да бидат прогласени за неработни денови, породилното отсуство да трае 12 месеци и пораст на минималната плата. Ова се барањата на Сојузот на синдикати кои ќе бидат стартна основа за преговори со новата влада. Од синдикатот велат дека нема да отстапат од овие барања. Според нив, новиот закон за работни односи треба да содржи и одредба договорите на определено време да се користат само во исклучителни услови и да траат најмногу до 1 година. Исто така бараме целосно остварување на правото на годишен одмор, како што знаеме и тоа се злоупотребува од страна последно во приватниот сектор. Исто така што е неопходно за нас, бараме за сабота и недела да бидат денови на неделен одмор. Зошто? За да може нашиот работник да се посвети на својата фамилија и социјалниот живот, а не да идеме од работа дома да преспиеме, пак да идеме на работа, тоа да станеме модерни робови. Синдикатот бара и воведување на бенефициран стаж за градежните работници, како и за оние што работат во тешки услови кои им го нарушуваат здравјето. Бараат и пензија по дејности, односно со закон да се предвидат различни услови за пензионирање на градежник, текстилец, рудар, административец. Дел од предлозите се и да се врати стариот услов за одење во пензија според работниот стаж, односно 35 години работен стаж за жена и 40 години за маж, без оглед на годините на возраст. Синдикатот бара и секој да може предвремено да се пензионира на 60 годишна возраст ако има работен стаж од најмалку 15 години. Имаме барање од наши работници кои више, да кажем, имаат над 64 години и 42-3 години работен стаж. Подучени од сето тоа, бидејќи ние не сакаме во пензија од работа да заминеме на гробишта. Сакаме да уживаме во тие пензионерски денови, да се посветиме на фамилијата, на внуците. А за оние кои не го исполниле условот за минимум 15 години работен стаж, од новата влада ќе се бара законски да овозможи сами да го доплатат придонесот за пензиско осигурување. ССМ бара COVID-19 да се смета за професионална болест со право на 100% надоместна плата. Ќе бараат и минималецот да се утврди на 60% од просечната плата во државата.